Фармерите се загрижени дека африканската свинска чума може да ги устави македонските трпези без свежо свинско месо. Велат дека болеста им прави сериозна штета, а најголема причина за тоа е што не сите ги почитуваат препораките со цел да се прекине ширењето на болеста и да се заштитат од ударот, кој е најголем врз македонската економија. За жал, малите фармери, тие што не се регистрирани ловџиите, не ги сфаќаат препораките дадени од страната на Агенцијата за храна и ветеринарство, како и од поголемите фарми, и ние сме на удар. Болеста, имаме кажено дека не е зоонозоа, ама сепак задира на економскиот дел, каде што ако продолжи вака би можеле да останеме без свежо свинско месо на македонските трпези. И од Агенцијата за храна и ветеринарство апелираат да се преземаат биосигурносните мерки. Директорот Никол Чебабовски вели дека во последните две години регистрирани се 62 жаришта на африканска свинска чума. Извршена е депопулација на повеќе од 14.000 животни, од кои околу 8.000 грдла се од фармата Овчи полка. Повеќе мислам дека не треба да алармираме колку е поразителна ова болест за економијата на секоја една држава каде ќе се појави болеста. Сега апелираме на дословно применување на биосигурносните мерки од самите одгледувачи, меѓутоа исто така од Ловната федерација, концесионерите на ловиштата, националните паркови и секој еден граѓанин кој може да дојди во контакт со домашна, меѓутоа пред се со дивата популација на свиња, бидејќи таму е резерварот на вирусот. Оваа болест е регистрирана во речиси сите земји, како кај домашната, така и кај дивата популација свиња. Поради тоа, Агенцијата со поддршка од Директоратот за здравје и безбедност на храна на Европската Унија деновиве одржува обука чија примарна цел е во Македонија да се применат мерките за справување кои веќе се практикуваат на светско ниво.